Денес започнуваме со асфалтирање на уште една улица во населено место Средно Коњери, во должина од 420 метри, ширина 3,5 метри и дебелина на асфалт некаде околу 5 до 6 сантиметри. Ова е уште едно мое ветување према населеното место Средно Коњери и исто така, значи, и барањето на советниците од Советот на општина Петровец, значи, бидејќи улиците беа во многу лоша состојба, беа направени пред повеќе од 15-16 години и со поставување на водоводот, значи, беа целосно ископани во многу лоша состојба. Денес, евентуално утре, завршуваме со изградба на оваа улица, кој што кажав, 420 метри, и самите вие може да видите изразот на лицата на жителите што се присутни овдека при изградба на улицата, бидејќи, како и они што кажуваат, градоначалник, што кажавте, тоа и исполнивте. Инвестицијата за изградбата на оваа улица од 420 метри е 30.000 евра, или поточно 2 милиони денари, и средствата се обезбедени од буџетот на општина Петровец. Значи, ја како советник во општина Петровец, во име на ова населено место, сакам да изразам само едно благодарам, едно големо благодарам до градоначалникот и нормално и до службите и Советот на општина Петровец. Значи, све што е ветено до сега се остварува и продолжуваме понатака со остварувањето на програмата на општина.